саканата жена никогаш не може да остари. Добро вечер. Отворена школа за бонтон со високи гости. Мирно? Добро вечер, Ваша Екселенцијо. Значи, ова е начинот на кој што ќе им се обраќаме на високите гости во ова отмено затворско бифе. Да чујам. Добро вечер, Ваша Екселенцијо. Не, значи не можеш со таков пискав глас. Дај малку бас, баритон, содржина, тежина. Да чујам. Добро вечер, Ваша Екселенцијо. Со што можеме да ве послужиме? Перфектно. Значи, кога го носиме јадењето кон високиот гости, го држиме во десната рака. Исправени Калашников, отмено, гордо, гледаме само право во масата на високиот гости. Да видам. Исправи се, граѓите напред. Отвори ги граѓи. Така. Тоа е значи, само право кон гостино? Право, кон високиот гости. Професоре, што ако некој од овие од страна викне конова родива му? Ништо, само со левата рака ќе му направите стоп, него ни погледнувате. Продолжувате кон вашата зацртана локација. Значи вака. Ректори. Идам, конова дојдам. Одлично, тоа е ставот. Браво. Професоре, да ве прашам, до сега имавме обични гости, багабонти, преваранти, пробисвети, од кај сега високи? Што беше? Беше сега, за некој месец. Има тука да се наполни од високи гости, све елита, бе. Сите тие што ги гледам на телевизија, сега тука ќе ти бидат околу тебе, затоа мора да се спремиш. Но! Шефе! Како иде, командире? Одлично, дератизација, обновено, реновирано, се свети бифео, како што можете да видите. Браво! Ете, тоа е. Значи имам намера да направиме најдобро затворско бифе на цел Балкан. Сакам да блешти, таму малце рефлектори ќе ставиш што ќе шињава. Ќе осветлиме, има да блешти, златни чини, лажици видишки треба да стигнат, има све. Одлично, и мали лажички ќе нарачу. Малечки, знаеш, Пудинки, извини се. Ало. Кажи, Капија. Браво. Супер. Ајде, доаѓам за 2 минути. Лаже. Супер. Што било? Стигна намештајот за вокелиите. Барок. Бело кремасто. Кој сака. Кој нека исто му се фаќа. Барок го чека вокелијата. Тоа е. Ќе го биде бе? Најдобри кандидати. Стварно ли да се умешам во мојавето? Кажи. Па сега СЈО го ослободи Заев. Државно обвинителство ќе ослободи Никола и Мишо од наши овие високи гости, бараби, преваранти, никакви. Мали бе, ајде бе, не јади гурави, бе, гледај си ја работат, ова е правна држава, ќе има и правна разрешница, бе. Наше е да го спремиме ова затворско бифе да биде цакум-пакум. Ти за друга да не се секираш. Ајде, вежбете, идам да го видам на нешто. Ајде. Не ти е срам. Значи, што се правиш паметен кога не те бива? Па не можеш така пред шефот да зборуваш. Ајде, сега продолжуваме со вежбата како да им се смешкаме на високите гости. Значи, насмевка од уво до уво да се видат бели заби чисти како снег. Што е кариес? Значи, пун си со кариес, те молам, ојде кај Забаров да те среди Мацо и врати се да продолжиме да вежбаме. Ајде. Разбирам, господин командант. Ајде. Мацо, едно кафенце те молам за мене. Ајде. Правиме анкета на тема за тоа како ќе изгледа Македонија по 10 години. Еве еден господине, може едно прашање? Може, да, повеле. Како ја гледате Македонија во наредниот период за 10 години? Македонија за 10 години? Да. Па фала Богу една оптимистична тема да даете вие новинарите. Како ја гледам? Ја гледам како членка на ЕУ и НАТО. Што значи дека у наредните 4-5 години ќе опромениме името. Ја гледам како земја пуна со демократија, без партиски притисоци. Ја гледам како земја во која што ќе има мал милион странски инвеститори, најмалце 5-60. Домашно производство има да функционира без проблем. Младите нема да си одат од овде, пошто ќе има работа.
Значи ќе биде прекрасно. Па прекрасно, мислам, браво за нас. Браво за нас и не е само тоа. За 10 години јас ви гарантирам дека ќе се исчисти администрација за 60% од сега. Ќе имаме мала администрација, али расположена за услуги кон граѓаните. Абе за 5 минути ќе си вршиш работа, човече. Македонија ќе ти биде кеф во нашава држава да се разболиш, сине. Веруј ми, болниците прекрасни, доктори и сестри услужливи. Значи, храна одлична. Абе, кеф ќе ти биде да се разболиш. За пример, предпоставам дека ќе добиеме некој педер, тоа овака осеќам јас дека ќе биде во наредните 10 години и ќе се пласираме на европско првенство во фудбал, 5-6 место не ни гине. Па човече, вие како да зборувате за Швајцарија, а не за Македонија? Чим ги спомнавте швајцарците, и тука имам нешто да ви кажам. За 10 години швајцарците ќе доаѓаат овдека во Охрид, на Пресма, ќе си купуваат станови, ќе ги трошат своите пензионерски денови и пари. Тоа ќе биде. Новинарството, знаеш како ќе се развија брзо? Абе, кој од кој новинарите ќе се борат за да бидат по-независни, по-неутрални, да ја кажуваат вистината, да бидат по-слободни. И што е многу значајно, за 10 години овде просечна плата ќе биде 1380 до 1400 евра. На прво место ќе бидем у цел Балкан, ќе поразиме една Словенија. Доволно. Тоа е нашата Македонија за 10 години. Кој е овој? Абе, човеков има 40 со 2 температура, бе. Абе, дечко, гориш, бе. Ти треба итно да идеш на инфективна, бе. Не бе, добар сум. Кабе, како Ништо добар не на осеќам. инфузија треба да идеш, бе, добар бил. Оди. Ја ќе го носам. Стварно? Значи, почитувани гледачи, симптомите на грип се висока температура, бунцање или трескање неповрзани работи, пренагласен оптимизам што нема врска со реалноста. Доколку ги имате овие симптоми, топло ви препорачувам да одите директно на доктор за да не трескате глупости како мојот соговорник. Ви посакувам здравје, живот и довиđenza, мистер Герет, кој го предвиде сето ова само со други зборови. Погледнете каков призор по скопските улици. Тројца луѓе маршираат, држат свеќа во раце, кој знае каде одат, но тука сме ние да ги прашаме. Господа, добар ден. Добар ден. Може ли едно кратко интервју? Како не, повелете? Фала ви многу. Каде одите по ова време, не време? Во црква одиме, во црква. Во црква. Добро, а зошто одите во црква? Мислам, многу интересна ситуација. Свеќите во раце, одите во црква, ова е некој народен обичај или што е? Не е народен обичај, туку ние носиме свеќи во црква за здравјето на еден човек. Тој човек предпоставам дека многу ви значи. Не да ни значи, Господ да го поживе и здравје да му даде. Да му даде. Тој е наш човек, така? Наш? Не, странец е тој. А странец е човекот. Странец. Прекрасна ситуација. Прави христијани се молите за странец, одите во црква и му посакувате здравје. Браво, многу е болен човек. Многу е болен човекот во умот, а посебно во душата. И знаете, он мисли дека целиот свет е негов и дека ваквите луѓе како нас може да ги третира како крпа од джогер. А како се вика тој странецот? Џорџ Сорос. Дечки, ја ве прашувам, вие сте комуњари, така? Не, ВМРО-вци сме. Како бе ВМРО-вци? ВМРО-вци сме. Абе, ВМРО-вците да можат би го сотриле Сорос за 5 минути, мислам. Немојте сега да ме правите будала, јас да сум новинар, ама не сум толку глуп. Грешиш, нас ни е потребен Сорос. Кого би критикувале ние ако би го немале Сорос? Вака си го имаме него, си го имаме Заев, малку едниот, малку другиот си ги шалтаме. Плашиме народ дека Сорос сака да им лапне државава, чадори, мадори, нон-стоп се под тензија, ме разбираш? Ви да ти кажам. Да не е Сорос, за се ние ќе бидеме криви. Вака Сорос финансира СЈО, финансира невладени, шарени револуции, демек он ја руши државата, а ние ја спасуваме. Браво, бе, дечки. И затоа еве носиме свеќи во црква да му посакаме добро здравје, да го поживее Господ, бидејќи без него ние би биле изгубени. Види, Сорос е гад, ама сепак ние му палиме свеќа, бидејќи без него за нас нема среќа. Ајде, чао. До гледање. Пријатно. Ем ВМРО-вчиња, ем мангупчиња. Браво, ова е теза. Дечки, чекате бе, јас кидам да му запалам свеќе на гадот. Чекате, ај, одиме и ние.
И мајка. Одиме во живо од македонската државна берза. Ја отварам македонската берза за држава од вредност. Значи, албанскиот јазик официјален на цела територија на Република Македонија. Зошто? Ево јас те прашувам зошто. Значи прво и основно, ние со тоа не се согласуваме. Ние сме, брате, патриоти во држава. Прва работа е тоа. Втора работа, шо ќе ти е тебе албански јазик официјален во Гевгелија? Па нема тие вашите суртуци во Гевгелија. Македонци се само таму. И шо ќе ти е? Знаеш што е битно во оваа држава? Економија. Странци да дојдат, фабрики да отвориме, па тие твоите да имаат паричка, да излезат навечер да се провеселат. Тоа е битно. Официјален јазик. Шо? Чутиш ме, гукни нешто се да само. Што да гукнам ја? Кога ќе дојде време, ќе кажам што мислат странците. И тоа е тоа, пошто и странците и јас исто мислиме. Браво, СДСМ, браво! Значи СДСМ молчи прв пат, СДСМ молчи втор пат, СДСМ молчи трет пат, СДСМ ја доби првата златна акција на ДУИ. Значи албанскиот јазик официјален на цела територија на Република Македонија. Не реков ја такво нешто. А ти не рече, ама мислеше, а јас знам да читам мисли. Знаеш. Ти многу знаеш. Знаеш колку си неблагодарен, Што све не направивме за вас изминатите 8 години? Студени тендери ли наместив? Колку некадарници од тие вашите младичи ги вработевме во администрација? Седат ништо не работат, плата зимаат. Така ли беше, бе? Погледни ме у очи, бе, ѓубре една скапан. Погледни ме, бе. Неке ша? Се моли ВМРО да замолчи, зашто во спротивно ќе биде избацено од салава. Абе и официјален јазик ги дадовме у парламент да зборите. И ти ќе ми избацуваш мене овдека. Одиме понатаму со македонската берза, СЈО да не се укине, ние сме за правда. Која килава правда со тоа ваше СЈО, еве да те прашам, Пуч не бил Пуч, Заев не бил крив, а Јанева била независна судик. Па то ти е исто кој да веруваш од Дедо Мраз. Потпуно ти. Што ќутиш ме СДСМ? А што да кажам, СЈО си е наше, судовите си се ВМРО-вски, ама тоа само сега за сега. Кога ќе дојдеме на власт, се ќе биде наше. И знаев дека си за СЈО. СЈО независно прв пат, СЈО независно втор пат, СЈО независно трет пат, СЈО купljeno. Мирато ме прашува што е купено од самиот почеток. Се моли ВМРО да не зборува за купување, пошто ја купивте цела држава. А демек па вие подобри сте. Па цела Западна Македонија вие дадовме, Сарма ја направивте. Така ли е, другарче? Така е. И ти си нашол да збориш. Значи со вас албанци да знаеш што е правило. Човек прст ќе ви даде, рака ќе му земете, бе. Рак ќе ви земеме. А нешто ќе ви даеме? Ова ќе ви даеме, среден прст ќе ви даеме. Па ти си некултурен. Ја во вакво друштво не ќе да бил. Збогум. Збогум. Тука ја затварам македонската берза. За крај, зошто цело време ти гледаш надоле, а не ме гледаш мене во очи? Срамежлив сум по природа, сум таков, што да правам? Па немај гале, ја не сум уопште срамежлив. Има да те отворам како зумбулје. Ајде за крај, македонска берза прв пат, македонска берза втор пат, македонска берза трет пат, Македонија купена, а Ирлија нека е. Да подпишам тебе. Вајде Винде. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Водени од максимата, не прашувај што државата направила за тебе, туку што ти си направил за државата, се собравме во иницијативен одбор за формирање на граѓанското движење Стоп операција Сорос. Сега ќе видите.
Отвори, Сорос, отвори, ајде! Полека бе, дечки, што е ова тропа? Полека. Кој сте вие? Што прави? Ние, кои сме ние? И почи сме ние. Доле, бандо Соросина, доле! Цела Струмица е претворена во огромно лизгалиште, а улиците во ски патеки. Срамота. Зоран Заев мора да си поднесе оставка и да престане да изнаоѓа смешни оправдувања, потценувајќи го народот. Наместо да го исчисти снегот во општина Струмица, тој отиде да го чисти снегот во Рачиново. Браво, Заев! И од Заев ако е, многу е. Браво, Заев! Браво, браво. Другови, другарице, даме, господо, добро вече. Вечерас, специјално у нашем локалу, група СДСМ. Они ќе нам извести свој највеći хит, а то е Доза хипноза. Може. Добар ден. Демократските процеси се почнати. Доаѓа слобода и живот за граѓаните. За тој да се реализира, потребна е нова одговорна влада. На граѓаните на Република Македонија итно им е потребна нова одговорна влада. Итно е потребна нова одговорна влада на граѓаните на Македонија, на граѓаните на Република Македонија. Наскоро државата ќе работи со полн капацитет за да ги обезбеди потребите на луѓето во Република Македонија. Нема да дозволиме да се повтори уште една ваква зима за граѓаните на Република Македонија. Пролече на моје раме слече, џурџевак зелени, џурџевак зелени, свима осим мени. Во изминативе 2 недели СДСМ има позиции за загадувањето на воздухот, за даноците, за екстерното тестирање, за економијата, за увозот на струја, но нема одговор, имаме едно молчење од СДСМ за главната тема, а тоа е платформата на ДУИ, ДПА и партијата на Зијадин Села. Паметно зборуваш, Пики, паметно. Аки, направи чистака за нашeg фармацеута, па кој ни то не ради. Има право секој граѓанин да знае на што е кога дал доверба на една политичка партија. Трошу дрогу сваки ден, кој избора? Тој е то. Лепо. И лепо, а? Па домови не се врадиле потом. Спроти седиштето на ВМРО ДПМНЕ и до Министерството за труд и социјала има прекрасно плоштадче. Ново, со мерак направено, вкусно средено, педантно поплочено. Нема што, луѓето професија завршиле работата. Се фино, романтично, освен плочките. Зиме, лето, лизгаат. Особено зиме, на снег. Среде центарот на градот имаме лизгалиште, па дамите одат како по јајца. Чекаме да падне. Некои други зевзеци, наместо да даваат пари за лизгање, тоа си го прават бесплатно. Овде не ти требаат лизгалки или пострански сличуги. Доста е да имаш чевли, чизми, тракторки или било што, бидејќи се тркалаш, освен ако не ставиш ланци. Македонија веќе е во потрага по својата Санда или Сандро Дубравчич со се Милка Бабовиќ. Досега се шегувавме, ама работава ич не е за шега. Доказ за тоа е женава што падна, ама за среќа се задржа на раце. Вработените од околните фирми не информираат дека дневно десетици луѓе треснуваат, а половина од нив се повредуваат. И додека го правевме муабетот, падна уште една господја која е докторка. Списка, но замоли да не ја креваме, бидејќи виде дека чашката ја е излезена. Повикавме брза помош и по 10 минути жената беше транспортирана на интервенција. Се е кажано и покажано.
Време е за корекција на овој опасен плоштад. Колку побрзо, толку подобро. И поздраво. А сега за една тема што ни се провлекува со децении и децении. Дали дома, кога беше мал, твоите ти вика немој да пиеш кафе, ќе ти порасне опашка? Да. Кој ти викаше така? Мајка ми и татко ми. Да. Да. Кога ти го кажа тоа? Па уште од кога сакав да пием кафе. И? Се напи? Па пиев. И ти порасна? Не. Ајде да видиме, сврти се. Стварно немаш ништо. Дали ви викаат немој да пиеш кафе, ќе ти порасне опашка? Да. Секад ми викаат мене така. Секад? Да. Да. Кој ви викаше така? Татко ми. И? И ништо. Уверувавте? Не. Колку години имавте кога ви го кажуваше тоа? Па 14 тука негде. Дали на вашите деца им велевте немој да пиеш кафе, ќе ти порасне опашка? Да. Да. Сте им велеле така? Да, така. Мене мајка ми така ми викаше и јас. А и вас така мајка? Да, и мене така. Така. Па зашто сте им викале тоа? А за да не пијат. За да не пијат, за да превентивно. Ама страшно е тоа, замислете сега во детската глава како тоа се варело. И ќе ми порасне опашка, а? Па не верувам дека имаат трауми, еве порасна децата, ама немаат трауми од така. Сега си пијат кафе. Па повеќе него јас што пием. Што мислите, се плашеле ли децата? Кој ќе им кажете така, ќе ти порасне опашка? Не знам дали се плашеле, дали... Абе, траума е тоа? Абе, каква траума за опашка, многу се разбира, мало. Значи имаме дедо и внук. Да. Дедо и внук. Дали дедо ти кога беше мал ти викаше немој да пиеш кафе, ќе ти порасне опашка? Нормално. До ден денес уште, јас да сум постар, ама уште ми вика истото. Овој дедо истото ви го вика? Да, нонстоп ме кара зашто пием кафе. Дали имавте траума во тој миг кога првпат ви кажа немој ќе ти порасне опашка? Па кod дете нормално. Што си замислувавте? Па не знам, нешто ко страшно нешто ќе се деси за тоа. Гледате, сте му правеле траума на внукот. Ова малку не ми прави кајф што го кажувате. Треба да му се извините. И ќе му се извинаме, ве сега ќе при јавноста готово. Се извинувам, Ајде да бакнеш и ништо поеше, нели така? А и тебе да бакнеш. И може. Охо. И какво ти беше првото чувство кога го слушна тоа? Па страх. Се уплаши, а? Да. А проба од кафенцето? Не. Значи мала траума имаш заради тоа, а? Не, тогаш са не. А тогаш какво ти беше чувството кога првпат ти кажа немој да пиеш кафе ќе ти порасне опашка? Па страшно да немам опашка. Пробав кафе, пред тоа да пробам кафето, ми го кажа тоа и кога пробав и мислев дека стварно ќе ми порасне. Секоја минута гледав дали ми пораснала. Може и не си можел да спиеш таа вечер. Да. Мајка ми викаше не пи кафе, ќе ти порасне опашка. Ти се напи? И после се плашев, не спиев, веќе 2 дена не спиев. 2 недели не спиев. Ете слушнавте. Зборовите што ние мислиме дека не им прават чемер на детските души, знаат да бидат и тоа како проблематични. Каква опашка ќе ти порасне ако се напиеш кафе? Конјска, магарешка? Конјска. Па не знам, на зебра може би. Па може било каква. Као например може на куќе. Опашче како на куќе? Да. Па ќе ти мрда посева. Од магаре. Зашто така ми доликува и мене. Зашто тако бев малецко, непослушно, инат. Како деца исто така ни велеа. Не ја голтај мастиката бе, цревата ќе ти се залепат. Ако не си умен, ќе те дадам на старо купувам. И, ако не учиш, ќе ти купам овци и на село ќе те пратам. И така натаму. Системот на заплашување може би дава плодови, ама видовте и сами дека тој страв останува како траума и тоа понекогаш до крајот на животот. Затоа, може би е многу попросто да се седне и да се разговара со детето, па да му се дадат здравствени аргументи зошто не треба да пие кафе, да голта мастика и слично. Време е да ги фрлиме опашките на буниште. Изгледа едноставно, го прават на сите меридијани, му се радуваат, ефтине и што е многу значајно, секогаш предизвикува убави чувства. Снешкото бара само едно, да падне снег,
бидејќи од вештачки снег не се прави. Антропологијата претпоставува дека белчото се појавил уште во првите години од човековиот старт, но историјата е попрецизна, па вели дека најстарата илустрација на снешкото се појавила во 1380 година во средновековниот часослов, односно црковен календар со приказни и молитви. Запишено е дека во средниот век правењето на снешкото била забава на целокупната заедница преку која се одвлекувало вниманието од долгите и студени зими и се разбира гладот. Во некои градови правени се скулптури со човечки облик, а владетелот на Фиренца во 1494 година го ангажирал Микеланджело лично да му направи снешко во паркот на вилата. Во 1511 година граѓаните на Брисел направиле 100 белчовци во знак на протест од тогашната политичка ситуација. Некои од снешковците биле извајани како демони, други го имале ликот на кралот, трети изигрувале полицајци и така натаму. Во Англија оваа фигура станува модерна од средината на 19 век, а во приказните на Ханс Кристиан Андерсен снешко белчо представува метафора за човекот кој е со краток век на живење и битие кое постојано е во потрага по нежен допир и топлина. Ширум светот се одржуваат стотици фестивали за презентации на снешковци. Најголемата снежна фигура е направена во 2008 година во областа Мејн. Се работи за 37 метарски снешко кој бил крстен Олимпија и е прогласен за снежна дама. Во швајцарски Цирих постои интересен обичај. Секоја зима прават огромен снешко од памук, па декаде во април го разнесуваат со петарди и експлозив, со што се означува доаѓањето на пролета. Европско-американскиот снешко е составен од 3 дела, поточно 3 топки кои ги представуваат главата, торзото и долниот дел од телото. Во Азија белчото има топкаста глава и тело во вид на конус. Па деца, не чекајте, снег има. Ви требаат еден морков, шалче, неколку поголеми копчиња, стара метла, шешир и тенџере. Значи, телефоните и компјутерите на стендбај и марш надвор. Марија Николовска боледува од тенки и кршливи коски кои предизвикале инвалидност од 80%. За таа цел потребно е на Марија да и се вгради вештачка коска во болницата Филип II. Зафатот чини 5000 евра, па доколку сте во можност, помогнете на телефонскиот број 070 143 183. Ви благодариме на човечноста. Да бидеш заљубен во себе е идила која трае цел живот. Пријатно.